Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, како Социјалдемократски сојуз и најголема политичка партија во владината коалиција, знаете дека отпочнавме процес кој што започна од вчера, еве денеска продолжуваме разговори со сите политички субјекти, прво со коалиционите партнери, а верувам дека ќе има амбиент и за политички партии кои што се надвор од коалицијата во обид да изнајдеме заеднички преку аналитички пристап кандидат за председател на Република Северна Македонија, зад кој што ќе застанеме сите политички субјекти преку слушањето на гласот на граѓаните, и тоа граѓаните од сите политички проминенци, од сите етнички заедници, од сите социјални групи, заради тоа што веруваме дека во ваков важен период за Македонија, кој го чекаме и полноправното членство на НАТО, чија што ратификација на протоколите во целиот тек, каде што очекуваме да добиеме отварање на поглавје и датум за преговорите, верувам дека е исклучително важно, секако не помалку важно и од претходниот период, но исклучително важно да се изнајде личност зад која што ќе стојат сите граѓани, а преку своите политички субјекти кои што ги представуваат. Денес одржавме состанок со коалиционниот партнер ДУИ. Заедно сум јас со секретарите на СДСМ и господинот Ахмети беше со своите секретари. Заклучивме дека е важно заради иднината на државата, заради концептот едно општество за сите, заради можноста да се испрати повторно пораката на единство помеѓу граѓаните, да посветиме внимание на изнаоѓање, на можност за застанување за заеднички кандидат. Ние лидерите тоа го посекуваме, но секако нашите органи и тела на партиите ќе го кажат тоа, после враќањето од ваков состанок ќе отвориме во партиите да видиме дали таму постои тој амбиент. Секако ова е вредна шанса, може би ќе успе, може би нема да успе, но шансата како шанса треба да ја имаме, затоа што верувам дека прво ќе ги отклониме сите спекулации што се случуваат пред втор круг, дали има тајни договори, кој што дал, кој што изгубил, кој што примил или слично, ако застанеме сите заедно зад заедничко име за кандидат за председател на државата. Ова не е воопшто лесно. Драго ми е што има квалитетни кандидати. Анализите и анкетите кои што ги правиме целиот овој период, договоривме меѓусебно да ги споделиме, затоа што сите политички субјекти прават анкети и анализи. Тие анализи ќе бидат од голема помош во изнаоѓањето на кандидат зад кој што стојат и македонците, и албанците, и помалку бројните етнички заедници во државата, но и буквално сите социјални категории на граѓани, а верувам и политичките раководства на политичките субјекти. Така да, градењето на аспирации да се дојде до заеднички кандидат, можам денеска да соопштам дека има шанси, не е без шанси. Секако секоја политичка партија ќе си ги каже и своите ставови, но вреди во овој период кој што останува пред нас, додека се пропишени процедурите од Државната изборна комисија, да посветиме време и енергија и да направиме напори да испратиме пораката на единство во нашата држава. Јас сум убеден дека процесот ќе заврши со успех, барем преку најголем број на политички партии застанувајќи зад личност која што ќе биде заеднички кандидат, но и преку тоа заеднички председател подеднакво на сите граѓани во Република Северна Македонија. Дали тоа значи дека не разговаравте за имињата? Кој е прифатлив кандидат од имињата што ги најавуваат од ДУИ? Тоа е втората фаза на разговорите. Јас ќе бидам искрен, дури во Социјалдемократскиот сојуз немаме разговарано. Знаете дека имаме кандидати од високото раководство на СДСМ, имаме надпартиски кандидати, ние анкетиравме десетина луѓе. Драго ми е што меѓу нив еден голем дел се фаворити на овие избори. Фаворитскиот статус јас им го декларирам преку тоа што гледам како стојат сите граѓани од сите етнички заедници. И радосен сум. Тоа ми даде и за право да прво разговараме со политичките субјекти. После тоа ќе разговарам и јас во раководството на Социјалдемократскиот сојуз за имињата. Но прво треба да се изразговара во органите и телата за потребата од заеднички кандидат. Ние донесовме таква одлука, сакаме заеднички кандидат. Кога и другите партии тоа би го оформиле, после тоа сите заедно ќе ги разгледат самите кандидати. Кое име е попреферирано, кое е подобро, како граѓаните ги прифаќаат самите кандидати, кроз табулациите во анализите и анкетите покажуваат многу информации и податоци што е важно за граѓаните. Ако тоа внимателно го следиме, не се сомневам дека ќе успееме. Што ве дадоа анкетите за Никола Димитров, затоа што во последниот викенд се појави најмногу одговора кај сите етнички заедници, затоа што во последните 2-3 дена се појавиа негови видеа на интернет.
како се гушка со господин Тарчулос и се отвори девата заради неговиот номеровски бекграунд. Не сакам да бранам никој посебно од кандидат. Прво, Димитров ми е еден од првите соработници како министар за надворешни работи. Драго ми е што граѓаните албанци, но и турци, и срби, и бошњаци, и власи, и роми, и сите останати, но и македонците, даваат подршка на поголем број од овие 10 кандидати кои ще ги анкетиравме. И исклучително тоа е исто така како и сите други, и за Никола Димитров. Така да, граѓаните, без разлика на било какви спекулации што се пуштат во јавноста, среќен сум што дават подршка на повеќе од 5 кандидати, унисоно, еднакво ги чувствуваат како можен председател или председателка било кој од сите тие кандидати за сите граѓани. Кои се фаворитите од тие 5 можни кандидати? Рековте фаворити дека имате според анкетите. Се истакнуваат на анкетите, веројатно анкетите дават и предимство на тие попознатите, тие поактуелните, тие се тие кои што се истакнуваат. Јас сум внимателен во процесот, секој мој збор може да влијае на одлуката на некои други субјекти кои што ќе одлучуваат во целата оваа постапка. Важно ми е да успееме со настап за заедничка. Денеска разговаравте ли за некој име со господинот Ахмети? Не разговаравме, само споделивме имиња од прилика кои се анкетирани, како се движиме. Знаете дека во нашите кандидати имаше македонци, албанци, власи и така натаму. Разговаравме на купче, сублимирано, заеднички, и важно беше чувството дека основ има за напори за заеднички кандидат. Кога гледаме како тоа граѓаните, здружено, сплотено, со исти перцепции, со исти чувства, селектираат имиња на самите анкети како нивни фаворити. До кога се дадовте рок, имајќи предвид дека имате закажано партиски конгрес? До каде конкурсот внатре партиски што беше? Постапките се при крај. Тоа се паралелни постапки кои што Социјалдемократскиот сојуз согласно својот статут на партијата ги прави. Самите тие постапки имат важност за нас, заради тоа што нашето членство, кое што буквално се активистите кои што ќе тропат на врата, ќе го промовираат тој кандидат за кој што ќе застанеме, им даваме право да номинираат имиња, а тука траат и самите постапки за самокандидирање како демократска алатка на можеби некој кој што нема да биде предложен, сепак да има и самата можност. Тие постапки завршуваат овие денови. Јас верувам дека до крајот на неделата ќе имаме оформен став, бива или не бива, заеднички настап. Веднаш почетокот на другата недела треба да определуваме веќе имињата, од и крајот на другата седмица, еве на најголемата политичка партија СДСМ, конгресот е на 3 март. Така да верувам дека при крајот на неделата, ако имаме шанси за заеднички кандидати, имињата ќе излегуваат на површина за која прилика се работи. Господин Зар, бидејќи нели ако не можете да најдете заеднички кандидат со партнерите во коалицијата или другите албански партии, исто така беше како можност и вие сами да се кандидирате. Па дали ќе биде тоа? Станувате ли на ставот дека нема да се кандидира? Значи, за вас се уште примамливо дека јас можам да здружам и да сплотам. Драго ми е, благодарам на честа и на убавата порака. Такви има информации сега, не знам дали... Еве, како и да е, убаво е така што се размислува. Јас сум економист. Сакам да се посветам на економијата и на реформите. Важен процес е за Република Северна Македонија, ова што предстои, и дефинитивно кој е да ме прашате, се до селекцијата на конечниот кандидат, аз ќе останам на ставот. Останувам да работам во извршната власт за да испорачаме резултати важни за сите граѓани во нашата земја. Со оглед на најавите за средби со лидерите на останатите партии од албанскиот блок, дали се плашите можеби од постигнување на потребниот цензус на изборите? Секако, тоа е прашање важно. Драго ми е што во анкетите, кога прашуваме граѓаните, дали излеговте на референдумот, едната се движат од 68 до 78% дека излегле граѓаните на референдум, а знаеме дека бројката беше 37. Овде се гледаваме една одговорност кај граѓаните, дека не би дозволиле, заради нивна недоволна посветеност, да останат дома во втор круг. Тоа ни дава за право да бидеме малку поспокојни, но сето тоа зависи. Колкав амбиент ние ќе создадеме на самите избори и да ги мотивираме граѓаните да излезат. Тие кои ќе прашате денеска дали ќе излезете на претседателски избори на прв и на втор круг, 78% викат за, ќе излеземе. Но не е исто тоа што го кажуваат на анкетите и тоа што е во пракса. Значи зависи колку ние ќе ги мотивираме, колку пријатна кампања ќе им организираме и колку ќе им дозволиме на опозиционите партии да бидат контролори на самиот процес на изборите. Изборите исклучително мора да бидат фер, регуларни, демократски, кристално чисти. Затоа што Македонија не смее да се враќа веќе назад. Ние сме пред добивање на датум за преговори и отварање на поглави.
ваквите прашања треба да бидат комплетно абсолвирани, ќе следува сигурно со станоци со опозицијата, како да обезбедиме максимални гаранции за сите учесници во изборите, пред се за граѓаните, дека изборите ќе бидат кристално чисти. Ние се чувствуваме фаворити на овие избори, фаворитите имаат дополнително гајле и грижа да ги обезбедат изборите да бидат кристално чисти. Премиера, се извинувам, само што едно прашање. Професорката Силјановска веќе избрана како кандидат на опозицијата, на новинарско прашање од Струга рече дека доколку е прифатливо таа како решение за консензуален кандидат би прифатила да биде кандидат на СДСМ. Интересни коментари. Веднаш ќе кажа, не е прифатлива. Таа е надвор од секој можен концепт во кој што е огромно мнозинство за граѓаните. Не даде ниту во еден сегмент една подршка на тоа што цел свет денеска подржува и огромно мнозинство граѓани го подржуваат. Македонија исчекори со квантен скок напред. Отидовме во исполнувањето на нашите деценијски аспирации. Ние сме денеска земја каде што секоја недела се ратификува протоколот за НАТО. Ние сме земја која што е известно земја преговарач со Европската Унија. Таа е надворот актуелниот концепт на живот, надеж и живеење на огромно мнозинство од граѓаните. Така да јас имам почит према сите, дури и према политичкиот противник, кој што еве застана позади професорката, почитувам се, но апсолутно таа е сосема спротивно од концептот кој што оваа влада, мнозинството на граѓани го развиваат во Македонија, па дури е спротивна на концептот едно општество за сите. Благодариме. Поздрав. И што не таким консултатив на партнер од коалиционе? Имавме консултативна средба со партнерите од коалицијата. Биседувам би буджиха редат, вежвилиме политиките ни бен. Разговаравме околу сите околности и политички случувања во земјата. Партедиха опционите мунчме, че јан доби како и за сите можни опции кои што се од полза за државата, за земјата. Сигуриш, ја шам тадис да фор, че кеми пардеси, че тош глиме подретохан. Се сложивме дека сите имаме одговорност за овие прашања да земат добар правец. Кој што ни вогнат, че ушпаче на партнерот коалиционе. Тоа беше волјата која што се изрази од партнерите на коалицијските партнери. Мендовим, че чештјет дека цилат ние се дискутувам и вендосим на дискутив, на дебат, на органите дритувајсето партиите. Одлучивме за прашањата кои што денеска дискутиравме, разговаравме, да ги ставиме на дебата во органите на партијата. Партијат, да те јем, ќе да одморим вендимин парфандинга. И партијите ќе бидат тие кои што ќе превземат конечната одлука. Бетет, че контактот важдони ЕВМТ-и пр консулта ШТС, лепер информационе мата пропонуара ченка Арменте, секретарот организатив да комуникуваме. И остана завоиднена за дополнителни консултации и дополнителни информации помеѓусебно да разговарат организацијските секретари на двете партии. Рънцишме още, че възпетуват елегомети и шумици се чудета арбата република с Македонија. Значајно е да се почитува и мнозинството, волјата на мнозинството на граѓаните на Република Македонија. Вендими ќе дозмерат, јетни вендими и дарејат. И одлуката која што ќе се донесе да биде правилна и од полза. Поеле по Росија, че ти јетат, јетни по Росији, але не доби штетит по едното партиве политика, че не е по фасони. Како и пораката која што ќе се пренесе да биде од полза за државата и за партиите кои што ние ги представуваме? За да вмете, да ти инсистирате, че тие... Дали ки инсистирате да биде... И пропозорен ка партија, и ова јас... Кандидат предложен од вашата партија? Или ќе попуштите да биде кандидат и од СДСМ кој што би бил прифатлив за вас?
сегодняшнего консультатора. Все как у дека консультации таке продолжат? Например, вам дека, что ай кандидат и цели... И за доброто. Дота кепа крахен шумница с пальмет. И за доброто на земјата, тој кандидат кој што ќе ја има поддршката од мнозинството, од страните кои што диалогираат, да излезе од ова волја. Партијата авторизуе се јутро ме превендимен пр претален пресиденцијален се дошко не ме партиципираја, ако ме лесе да мам пријува персонали што што и пранувашем Никола Димитров, си схема, си кандидат кон се звал, пас ше емри ти усил шум. Дали Никола Димитров е прифат? Денешната средба. На денешната средба не разговаравме за имења. И останува. Воеднина за деталјите да разговараме. Дали е прифатлив? Не мислам дека треба да дадам мислење или моја волја како председател на партија без да имам подетална анализа за процесот да биде успешен. Ако не може да се постигне да се изнајде име кое што е прифатливо, дали би го поддржале Зоран Заев за кандидат? Сметам дека во овие детали не влеговме воопшто, но можам да дадам моје мислење, штом веќе барате моје мислење како председател на партија. Не сметам дека е било добро председателот на партијата во овој случај на СДСМ да кандидира за председател. Вие лично би се кандидирале? Вие лично, дали би се кандидирале? Не. А кои имиња на вашите анкети испливуваат напред? Сигурно ше емрата сидат анкетоани. Секако, дека имињата кои се анкетираат имаат подршка. Сигурно ше тоа анализовет. И сигурно дека ќе анализираме понатаму. Фала.